Се ова што го зборувате, треба да се направи сериозна анализа, стратегија и проекти за да се докаже каде е најдобро да се направи паркот. Секако дека е таа традиционална позната локација, но сметам дека паркот ваков обем и од ваков тип дополнително ќе го направи проблемот со паркирањето и со сообраќајот. Нешто слушнав дека имало предвидено као три, мислам, тоа се информациите што ја ги знам колку што успеав од градоначалникот од пресконференција кога имаше да видам слики од реквизитите и некоја партерно решение на постоечката локација, но сметам дека од овој обем и од бројката 3000 посетители дневно, како што се спомине, сметам дека таа локација е несоодветна. Сметам дека забавен парк од овој тип само дополнително ќе направи гужвата во градскиот парк, бидејќи и сега ние веќе имаме проблеми ради околните населби кои што се лошо урбанистички решени и се со сообраќајна гужва и ради стадионот кој што е таму, а кој што нема соодветен паркинг. Замислете што ќе се случи кога ќе има фудбал и дај Боже фудбалот да не биде на соодветно ниво па да има посетители толку колку што треба. Сега со 3-4 илјадна публика, па сообраќајна полиција регулира пристапи за да може да колку толку се функционира стадионот. Мислам дека ова дополнително ќе зголеми.